Ei tot timpul. Я сум најважен. Јас го претвртувам растењето за почвата. Моите коренови влакнат за пиво, храна, почвата. И со неја сите се храните. Без мене ништо не може. Вистина е тоа што го вели коренот, но што ви правеле вие сите без мене? Јас сум тој што ја преземам храната од коренот. Потоа ја спроведувам до сите важни за растенијата. На мене се држат гранките, лисијата, цветовите и плодовите. Волеем ко бади и сте сите. Да ви ме помажи ми органот мене? Да не можете знаете што станува со изворените храни и стопики, да ги пивате и пренесувате. Во мене со помошта на сончевата светлина ќе се одам и сте храна. На сите вие се храните. Сите вие сте важни, но јас сум најважен. Со моите прекрасни живчиња и со пријатниот мирис ги мамам пчелите и пеперугите да одат од цвет на цвет. Така тие го пренесуваат цветниот прашој во мене. Ме чуди како не можете да сватите дека нема поважен од мене. Заради мене човекот го одгледува растението. Јас го одржувам животот на растението. Во мене се наоѓа семето. А без него нема млади растенија. Значи, без мене ќе згасне животот на растението. Без потреба се расправате. Сите вие сте еднакво важни. Секој од вас врши важна работа. Растението не може да живее и да се развива без вас сите. Сите вие сте најважни. Си помагате еден на друг и еден без друг не може.